Собраниските фотели на ВМРО ДПМН и коалицијата од вечерва па се до изгласувањето на уставните измени ќе бидат празни. Пратениците ја напуштија седницата на Комисијата за уставни прашања, на чиј дневен ред се владините амандмани и објавија дека го напуштаат целиот процес на уставни измени. Дебатата за така наречените амандмани се сведува на подпишување на амандманите кои што веќе однапред биле договорени од страна на министерот Димитров и неговиот колега во Атина. А исто така, уште поголема беше фарсата наречена јавна дебата, во која што владините министри дискутираат со провладините експерти за тоа колку се во право за се. Сметаме дека за едно вакво сензитивно решение, како што е Уставот на Република Македонија, посебно кога истиот ваков како што е во согласност со волјата на народот, изразена на референдум, ние како пратеници, избрани од народот, не чувствуваме потреба да даваме легитимитет на оваа фарса наречена измени на Уставот на Република Македонија. Министерот за надворешни работи пак уште еднаш повтори дека до крај ќе се бори да докаже дека договорот од Преспа е вистинскиот начин Македонија да тргне напред. Се враќаме во ровот, продолжуваме со битката, не знаеме каков ќе биде исходот, меѓутоа имаме индиции ако се слушаат опозицијските гласови од соседите во Грција и имаме индиции дека секој следен воз, ако уште чекаме на станицата, ќе биде со се помалку вагони и пругата ќе биде се потесна. На оваа седница, освен владините предлог амандмани, ќе се расправа и за извештајот од јавните дебати, како и за уставниот закон што треба да се донесе. На овој закон пак се поднесени 7 амандмани од пратениците од Алијанса за албанците, БЕСА, Мухамед Зекир и Независната пратеничка група. Со нив пратениците албанци бараат заштита на етничката припадност, сличен и амандманот на Независната пратеничка група, но со него тие бараат да се направи јасна дистинкција меѓу државјанството и етничката припадност на сите граѓани, односно да се разграни граничи дека нема да бидеме северно-македонци, туку македонци, како што другите припадници ќе бидат албанци, власи, срби, роми, бошњаци и други. Бараат измените да не стапат на сила ако Грција не го ратификува договорот и не се спроведе протоколот за НАТО. По напуштањето на ВМРО-ДПМНЕ, седницата на комисијата се очекува да трае многу пократко од законскиот рок, пошто ќе биде закажана и пленарната седница. Ова е трета и последна фаза од уставните измени, за чие гласање повторно ќе биде потребно во третинско мнозинство.